Мија е нешто навистина посебно во нашиот живот. Јас секогаш на Роман му раскажувам. Мија, додека сме живи, ќе биде во нашите молитви. Сосем случајно ја запознав Мија, јас мислам дека и пишав, ја исконтактирав на во тоа време Фејсбук. Таа баш спомнуваше за својата бременост и за позитивните искуства. Мија е таа која, без да ме познава, без да знае ништо за мене, ме фати за рака и заедно со Дејан ме однесе во кај доктор Дракулевски. Јас кога во тие моменти не бев ни сигурна дали сакам Роман да се роди, бидејќи јас не бев спремна повеќе да губам деца. Мија ме однесе кај доктор Дракулевски и таа приказна од тој момент е успешна. Таа, доктор Дракулевски и мојот сопруг се тие кои одлучија дека Роман ќе се роди. Доктор Дракулевски едноставно ми, како да ми гарантираше, ми рече дека од оваа болница ти нема да си одиш со празни раце. Така и беше. После тие зборови кои ми ги кажа, немаше ни што да се сомневам кога некој може таков збор да ти каже. Тоа и се случи и затоа Мија е посебна и секогаш ќе биде посебна. Јас викам, Мија има премногу пријатели во животот и без разлика што некој е многу време присутен со неа, ние сме скоро и да не сме присутни во нејзиниот живот, но таа е дел од нас, таа го знае тоа. Скоро секојдневно пишуваме и го кажувам тоа. Кога зборувам за неа, навистина имам некое сосем поинакво чувство.